Иднината во Европската Унија е во рацете на граѓаните, а таа е наш најголем поддржувач, потенцираа денес на прес од СДСМ, нагласувајќи огромни придобивки со членство во Унијата. Забрзувањето на европските процеси денес за нашата економија и за нашиот народ ќе значи 11 пати поголема финансиска помош од фондови по глава на жител утре. Ние како држава досега имаме искористено околу 1 милијарда од ИПА фондовите, додека Хрватска, како земја членка, за 10 години има искористено дури 25 милијарди евра. Тоа, почитувани, е разликата. Дополнително, економиите на земјите кои станале членки на Европската Унија во првите 5 години имаат исклучително позитивни стапки на економски раст. Па така, по членството Словачка има раст на економска активност од 7,4 одсто, Полска од 5,2 одсто, а Словенија околу 5 одсто. Толку е голема економската моќ на Унијата.